Сега би сакал да ви информирам за финансиските резултати од работењето на Општина Велес во четвртиот квартал од минатата 2018 година. И во четвртиот квартал во 2018 година Општина Велес бележи позитивни финансиски резултати. Тековно оперативните приходи во износ од 680 милиони 415 илјади и 492 денари се за 5,94% повеќе во однос на 2017 година. Капиталните приходи во четвртиот квартал изнесуваат 23 милиони 290 илјади 867 денари или се за 35,20% повеќе во однос на 2017 година. Тековно оперативните расходи се 609 милиони 262 илјади 371 денар или за 2,75% повеќе во однос на 2017 година. Капиталните расходи во висина од 65 милиони 15 илјади 854 денари се за 22,51% повеќе во однос на 2017 година. Репрезентацијата е реализирана во износ од 107.322 денари или, верувале или не, за 11,35 пати помалку во однос на 2017 година. Горивото е реализирано во износ од 520.837 денари или за 1,56 пати помалку во однос на 2017 година. Патните расходи се реализирани во износ од 673.504 денари или за 1,3 пати помалку во однос на 2017 година и капиталните расходи се реализирани во износ од 62 милиони 939 илјади 706 денари или 46,16% повеќе во однос на 2017 година, на што сум особено горд, затоа што имаше многу неправедни критики во јавноста дека наводно во Велес малку се гради, малку се инвестира, меѓутоа бројките го покажуваат сосем спротивното. Затоа би сакал да го додадам следното, дека критиките во јавноста беа неосновани, дека во општината се работи чесно, одговорно и домаќински, дека парите на граѓаните се трошат за вистински намени, особено парите на даночните обврзници кои се трошат за подобрување на квалитетот на живеење на граѓаните, а не за софи, репрезентации, седенки во кафеани и други непродуктивни трошоци. Сакам уште еднаш да потврдам дека заедно со општинската администрација и членовите на Советот на општина Велес правиме да постигнеме максимум од можното. Тоа е Велес, толкави се финансиските можности, умешноста е да направите што е можно повеќе или максимум од тоа што го имате на располагање, затоа што има општини што имаат многу повеќе пари, па можат да инвестираат повеќе, меѓутоа со оглед на околностите во кои ние живееме и работиме, мислам дека е ова тоа што треба да го направиме. Особено сметам дека е добро што во општина Велес се работи без корупција или со нула корупција.